Кандидатот за пратеник на СДСМ Милеан Донов излезе со одговор на пресот на градоначалникот Ратко Димитровски со оценка дека не добил вистински одговор на прашањата што ги поставил. Поради тоа ги повтори со цел граѓаните сами да донесат своја проценка и суд. Господа од ВМРО ДПМН, вклучително и вие градоначалнику, вистината е како шило, таа врти, врти, врти и еден ден мора да излезе. Тоа е за вашиот пастир, ами и за секого од вас. Кој кого лажи? И поставиме јасни и недвосмислени прашања. За прокарка. Дали 30 милиони денари не наплативте од граѓаните, а 3 години ништо не направивте за да си опочнат градба на своите домови? Колку до сега ветивте улици да асфалтирате во кочени, а по колку улици кочанци кал газат? Дали до вас близката фирма на ваш роднина со 20-тина вработини не и дадовте транспарентно да сработи за 4 години повеќе од 4 милиони евра пари на кочанчани? И како и со каков квалитет и квантитет ќе ги оправдате, односно отчетно ќе ги дадете тие пари? Андонов праша дали не е вистина дека за 4 години од Кочани се иселиле 4000 млади работоспособни луѓе и дали за овие години во строгиот центар на градот не се затворени над 100 дуќани, како и десетици мали и средни фирми. На пресот во трговскиот центар тој одговори на прашањата од градоначалникот Димитровски. Имам јас две фирми со 50 на вработини и тие секој месец редовно со солидна плата земаат пари. Без помош од државата, како кај вас, кој неколку милиони евра досега во изминати ве сите овие години искористивте од фондот за пензиско и инвалидско осигурување, од Сорос и од тендерите во Министерството за образование. Ако имаше или бев вмешен во било каква финансиска проневера со увозот на ракетите, досега ќе бев најмалку 5 пати осуден и затворен и немаше можеби и да постојам физички. Исто како и сите ваши политички противници без оглед на која партија припаѓаат. Кандидатот за пратеник на социјалдемократите од Кочани представи и дел од мерките што владата на СДСМ планирала да ги реализира. Владата на Социјалдемократскиот сојуз со коалиционите партнери и широката коалиција со сите граѓани задолжително, пазете, ќе отвараат најмалку по 1000 микро и мали фирми годишно, со по 5000 нови вработувања во тие фирми. Тоа ќе не биде таргет, обврска или задолженост од самите граѓани. Домашните фирми ќе издействуваме да работат под исти услови како и странските фирми. За новите инвестиции и нови работни места целосно ќе ги субвенционираме каматите за кредитите кои ќе бидат подигнати за таквиот бизнис. Ќе овозможиме да се добиваат кредити до 50.000 евра за секоја фирма која во Република Македонија ќе донесе бренд, познат бренд, и за таквите кредити ќе издействуваме со субвенционирање од страна на владата 1% годишна камата, 12 месеци грейс период и 48 месечна оплата.